сега. Бакрачевски. Чисто му е одземена од Донов. Па сега Додев против Каба. Нешто поостар старт над Додев и Стојчевски покажува на белата точка. Најстрога казна, пенал за Силекс, иако еве го се тркала Додев надвор од 16-етникот. Но факт е, ова нагазување, невнимателната игра на Бакрачевски го постигна голот за 1-1 во Охрид во првиот полуфинален натпревар на истекот од првото полувреме, а еве сега во 25-тата минута не реализира пенал во Кратово на реваншот. Жива топка му фаќа Дамјан Серафимов. Многу комотно, многу некако самоуверено, нема да речам толку лежерно, но кој е моментот кој што го уловија Кларенс Салихи? Дали има допир, игра со рака од некој одбранбен фудбалер на Охрид? Овде не гледам, а ова мал контакт меѓу Албнор Каба и Алич, кој што останува на земја. Го гледа сето тоа Стојчевски. Блиску е тука. Алич не успеа во 25-тата минута. Ќе може ли Дарко Додев против Дамјан Серафимов? Додев овој пат на спротивната страна. Одеше Серафимов влево, очекувајќи можеби дека ќе се обиде на таа страна Дарко Додев, но еве фудбалерот кој што го изнуди првиот пенал го претвора во погодок и во водечки гол. E bën mirë, shumë mirë aty në veprimin e tij mesfushori Zejnullah ishte aty. Ja një mundësi tjetër të shohim goditje dhe gol. 1-0, Spahiu është autori i golit. Sebastian Spahiu realizon duke e konfirmuar kualifikimin e skuadrës së Shkëndijës së Tetovës në finalen e madhe të Kupës së Maqedonisë. Fakt. Një top tjetër, Fakt shkon përpara, më i avancuar Fakt. Fakt do shënojë, Fakt 2-0. E mbyll këtë kapitull. Fakt realizon atë që nuk arriti ta bëjë gjatë 86 minutave, e bën në 87-ën apo 88-ën, sido që të jetë, autor i golit të dytë, 0-2. Sigurisht ka pasur ndonjë reagim në anësori, karton i kuq. Karton i kuq për Webster për një reagim të ashpër, ende shkon pa u hamendur.